Почитувани, пензионерите за една година со ВМРО-ДПМНЕ добија 5000 денари зголемување, а во наредните 8 месеци уште 2000 денари. Над 300.000 пензионери ги чувствуваат промените и што значи ВМРО-ДПМНЕ на власт, а што значи СДСМ. Со СДСМ пензионерите губеа 7 години, со ВМРО-ДПМНЕ добиваат. Секој домашен буџет на пензионерите низ државата е побогат за 60.000 денари на годишно ниво. Пензионерите се нашите највозрасни граѓани, тие кои ја граделе државата и кои ни ја оставиле ние да ја развиваме и предадеме на идните поколенија. Тие ја заслужуваат нашата почит, посветеност и грижа. Владата на ВМРО-ДПМНЕ од тие причини ќе изврши уште едно зголемување на пензиите, и тоа за 1000 денари во октомври и уште 1000 денари до година во април. Пензионерите со ВМРО-ДПМНЕ не се категорија која ќе се мачи како да преживее од први до први. Ние правиме сѐ за тие достоинствено да ги поминат своите пензионерски години од животот. Грижата за пензионерите продолжува. Промените ја трансформираат Македонија. Државата оди напред.